Во врска со дрвјата и зеленилото, значи имаме анализи од 2002 година. Од 2002 година зеленило во Скопје 74.000 метри кубни, а до 2016 19.000 метри кубни зеленило, значи имаме намален фонд на зеленило скоро 4 кратно, а тоа е поврзано со на некој начин и проектот 2014. И кога зборуваме за згради, за катни гаражи, за хотели, за трговски центри, тука зборуваме значи за бизнес интереси на некој начин и урбана мафија, каде што сме свесни дека тоа на секаде го има, но ете, тие бизнес интереси секогаш превладуваат врз екологијата. Зошто ги сечат дрвјата кои имаме загаден воздух? Поради бизнисот и профитот, а ние секогаш и велиме пробајте да ги зборите своите пари без да дишете. Така да ние би сакале да видиме исто во архитектурата, да се направи еден зелен катастар во Скопје, да се изборат колку дрви имаме, да се зачуваат, од друга страна да се охрабрат и зелени фасади, и зелени кровови, како што се случува во Париз, како што се случува во другите градови, каде што одма ако се зголеми загаденоста, се презема некоја мерка со закон или со некој правилник за да се намали таа загаденост. Па сметам дека и ние би требало тоа да го направиме кога се однесува за дрвјата и зелениот простор.